Денес започна асфалтирањето на конзолите на река Отиња во централното градско подрачје. Се наоѓаме во централното градско подрачје на позиција каде што се асфалтира проширената конзула на улицата Васил Главинов покрај река Отиња. Паралелно се асфалтираше на повеќе локации. Во исто време се работи и во населба Дузлак, се работи на улица Корушка, која што очекувам веќе во наредните часови да биде изасфалтирана. Се работи во исто време и пред платото на основното училиште Гоце Делчев, каде што се поставуваат павер елементи. Започнување на нови проекти се очекува веќе наредните денови. Очекувам во наредните денови да се започне со работа и на новиот кружен тек веднаш до порта Пролет, односно до паркот Кртеке, кој што ќе го олесни сообраќајот и ќе ја зголеми безбедноста на сите учесници во сообраќајот. Паралелно очекувам да се влезе и во реализација на најголемиот проект, а тоа е проектот Партизанска, булеварот Партизанска, помеѓу населбите Осми ноември и населбата Баби. Јорданов најави динамична градежна сезона. Станува збор за активности за градежна сезона која што ќе биде со позасилена динамика, затоа што се практично завршени сите постапки и најголем дел од економските оператори веќе се влезени со работа.